Bez dileme, najbolji tim sveta i Evrope. Darko Pančev, najbolji strelac svetskog i evropskog fudbala. Apostolakis i prvi žuti karton za fudbalere Panathinaikosa. Dva žuta kartona igračima Crvene zvezde, Tangi i Iviću. Obećao je Darko Pančev, znate, pratili ste već šta se dogodilo prilikom dolaska Crvene zvezde u Atinu. Darko Pančev je u rubrici, u kontrolnom kartonu na pasoškoj kontroli, u rubrici državljanstvo napisao, odnosno nacionalnost napisao Makedonac, državljanstvo makedonsko, i od toga su grčki novinari napravili pravu aferu, proglasili Darka Pančeva u atentatora na Grčku, a Darko Pančev im je na terenu sve vratio. Ali počelo je već slavlje male grupe zvezdinih navijača, biće ih sigurno mnogo više u Sofiji 18. ovog meseca u revanš susretu sa prvakom Grčke. Ovog časa Spirin svira kraj, Panathinaikos, Crvena zvezda 0:2, bolje reći Darko Pančev, Panathinaikos 2:0. Во блокадата кон македонската држава, Грците го вмешаа и спортот. На 4 март во Атина се одржа мечот помеѓу белградска Црвена ѕвезда и грчкиот шампион Панатинаикос. Во редовите на белградска Ѕвезда игра и македонската фудбалска ѕвезда Дарко Панчев. Ние отидовме таму како европски прваци, не пречекаа со многу камери, со многу, многу новинари на аеродромот. И сега што се случува е, порано во време на Југославија имаа картончиња, имаше картончиња кои ги пополнувавме кога влагавме во Грција, нели? И сега јас тоа картонче, кај што имаше една графа, пишува националност, националност Македонец ја напишав. Они тоа го сфатија како провокација, затоа што веќе почнаа чарките помеѓу, нели, Македонија и Грција, нели, сега што ќе биде понатака. И тоа многу нив ги возбуди. Како сега да напишам дека Македонец, нели? И мене ме фати инат, викам, ја ќе влезам како Македонец тука, ја другаче не влегувам. Е, сега они не смеа да не ме пуштат, затоа што УЕФА строго ги казнува клубовите ако мешаат политика во спортот. Evo Pančeva, bravo Darko Pančev! Kakav volej udarac, ali Има една изрека, вика, „Храбрите ги прати среќа.“ Дојде натпреварот во среда, се одвиваше како што се одвиваше, дадов два гола, пред полн стадион имаше 70-80 илјади публика. Ја мислам да може сите да пропаднат во земја, сите ќе пропадне. Ivić za Mihajlovića, ali sam je tamo Darko Pančev, 1:0 za Crvenu zvezdu! Darko, Darko, Darko! Zlatna kopačka Evrope pozlatila je sada i olimpijski stadion u Atini. Pogledajte još jedanput kako malo treba velemajstoru Darku Pančevu i sada se osvetio Darko Pančev za sve provokacije koje su ga snašle ovde. Тоа беше страшен шок за нив. Само го памтам тој момент кога заврши натпреварот, има на Олимпискиот стадион во Атина има два огромни семафора. Верувајте ми, семафорите ги исклучија после една минута, пошто на семафорите пишуваше со големи букви 0-1 Панчев, 0-2 Панчев. И одма ги исклучија само за да не се чита. Значи, тоа беше за нив еден голем пораз, знаете. Вие како Македонец сте дошле во сред Атина и ги победувате. Тоа они нема да го заборават никогаш. Pančev, Jugović pokušaj dupog pasa, Pančev, 2:0 za Crvenu zvezdu, ovo nije viđeno na olimpijskom stadionu u Atini, sigurno ne. Kakav potez velemajstora Darka Pančeva, pogledajte taj gol. Sve televizije sveta će ovo prikazivati.